колешке. Некој овде Ацо Шопов го читаше, вие ни беседевте, но да се вратиме за вашиот начин на работење. Знаете, Комисијата за политички систем, дали некој од пратениците, членовите или замениците на членови на комисијата има предлог измени и дополнување на дневен ред? Е една реченица која вие во вашето раководење на онаа комисија која ја именувавте како мојата комисија, ко Боже, од дома си ја земавте комисијава, требаше да ја поставите како реченица пред да продолжите на гласањето. Но тоа е нешто кое стана овде пракса. Пракса ви стана да го кршите деловникот. На 42-ра страна отворете, ќе видите кои сите членови се таму. Пракса стана да се кршат голем број членови. И знаете што е најинтересно? Најинтересно е тоа што претседателот кој треба да реагира за сето ова, не реагира. Да, почитуван претседателе. Не можете него да му се обраќате. Бети, не можеш да му се обраќаш на него. Со Соња имаш полемика. Ми го враќате времето? Да, стои времето кога ќе се вклучува. Членовите 68, став 4, членовите 70, 74, 76, 79, сите членови, но најмногу во начинот на работење во процедурата, бидејќи вие го правите тоа како грешка, се прави и во останатите комисии како грешка. И треба да се реагира. Зборувате за дигнитет, политичка култура. Каква политичка култура очекувате кога имате таква реакција од ваша страна? Како очекувате? Со цвеќиња да мафтаме? Да ве пречекуваме и да ви викаме благодариме зошто не понижувате? Не, тоа нема да го добиете. Се изигрува деловникот. Ви наброив пример. Мајстори сте за изигрување на деловник. Поголеми мајстори нема. И сега, пак ќе кажам, на целата оваа работа, да реагираше претседателот, ние немаше да бидеме во ваква положба каква што сме. Од една страна и на крајот, многу анализиравте за ВМРО-ДПМНЕ. Јас ќе ви кажам, насочете се кон вашата партија, сериозна е за обсервација. Ви благодарам. Контрареплика, пратеничката Соња Мираковска.